Можеш ли да ни го објасниш феноменот на Бојко Борисов и уопште на ГЕРБ? Повторно се во предност, изгубија неколку години. На што е резултат и самиот Бојко Борисов и самата негова партија да вака доминира на политичката сцена, да без нив не може да се мрдне Бугарија ни лево ни десно? Па, има неколку работи тука што мора да се кажат. Прво, дека нема нови гласачи за Бојко Борисов, тој држи стабилен процент. Приказната е дека другите паѓаат надолу, посебно реформската коалиција ППДБ. И тоа е новото. Второ, има добра порака ГЕРБ, дека тие се стабилност во Бугарија. Во време на несигурност, војна и секакви закани за стабилноста во Бугарија, тие се гарант за стабилност. Имаат во некоја мера поддршка од надвор. Последното, а тоа е многу битно, имаат неформална коалиција со ДПС, Движението за права и слободи. Кажеме, тоа е бугарскиот еквивалент на ДУИ.